Во рамките на Интерфест имавме можност да го чуеме концертот на Евгенија Буа, сопран, и Ана Ферер, која свири на пијано, двете од Шпанија. Евгенија Буа е добитник на многу награди, меѓу кои во 2007-та го освојува првото место на конкурсот Монсерат Кабаје Барнабе, март. Во 2009-та и 2010-та ја освоила наградата за студии, која ја доделува кралицата Софија од Шпанија, како и стипендија на музичката младина во Мадрид за студии во странство. Пианистката Ана Ферер концертирала на познатите фестивали во Европа и надвор од неа. Снимала за ТВ3, Шпанска телевизија, ТДЦ, ТВ Медитерана, ТВ Каталонија и многу други. Снимила повеќе дискови, од кои музичката критика особено го истакнува дискот со Моцартовата музика. Комецамос кон Белканто, хацемос Белини, дос арјас де Пучини. Концертот го започнуваме со соло песни од Белини, потоа избравме репертуар од Пучини, Гранадос, италијански канцони, Турчина Луна и го завршуваме со Хименес. Се одлучивме за италијански и шпански песни. Тексто италијано и Зарцуела и Турина таме. Because we meet from many years with Mr. Kirill Rybaski and Milica Sperovic Rybaski, they are Very good. Се запознавме со Милица и Кирил Рибарски пред многу години, кои морам да истакнам дека се одлични изведувачи. Оваа година бев многу среќна кога ми се јавија и не поканија да учествуваме на фестивалот, кој морам да кажам има одлична организација. Салата има исто така добра акустика. Среќна сум што настапувам заедно со Евгенија, со која соработуваме околу една година и имаме многу концерти заедно. Евгенија соработувала со различни ансамбли. На Универзитетот во Саламанка настапувала со ансембл 21, со кој снимила 4 компакт дискови, члене на 3 ансамбли на камерна музика, трио Auf den Strom, Воген трио и Орфео дуо. Пианистката Ферер настапувала како солист со оркестрите, камерниот оркестар Вивалд, камерата Москва, камерен оркестар од Букурешт, камерата Медитерана, симфонискиот оркестар Рубинштен, филхармониот Бурса и други. А како камерен музичар, соработувала со Фролов, Мерчели, Риньол, Римани.